минатиот месец, Женски форум почна со активностите, со трогодишни, значи, планирање на активностите за грантот на УСАИД. Слободно може да кажеме дека граѓаните на Тетовскиот регион се пасивни во носење на одлуките на локално ниво. Ова состојба всушност е главна затоа што жените се кои се судруваат со многу предизвици, тие не можат да се активни во нашата заедница. Ние како здружение им овозможуваме на жените да се ангажираат за нивните права и интереси преку разни проектни активности. Предрасудите и стереотипите сѐ уште влијаат на самодовербата кај жените, правејќи ги несигурни да се вклучат во активности за да направат промени во друштвото. Затоа е главно, е важно граѓаните да се информираат за нивните права, за да можат да ги спроведат преку институциите и да се сигурни дека нивните интереси ќе се респектираат и ќе се заштитат. Ќе се работи исклучително со општините во Тетовскиот регион, и тоа општина Тетово како урбана општина и петте други рурални општини, како што и беа споменати, значи општина Јагуновце, Теарце, Брвеница, Желино и Боговиње. Исто така, нешто што навистина би било важно и промена во овој грант е затоа што ние ќе ги поттикнеме и местните заедници да бидат учесници во ова и да почнат со нивната работа. Ќе правиме истражување за состојбата во Тетовскиот регион, за тоа колку граѓаните се освестени за да можат да бидат вклучени во процесот на донесување на одлуки на локално ниво, колку жените се вклучени во процесот на донесување на одлуки на локално ниво и со тоа како резултат би имале за на крај на проектот да го споделиме со вас публикација која ќе произлезе од сето тоа. Исто така, предвидено е за во текот на овие три години да се работи поединечно со сите групи, поединечно со претставници од локална самоуправа, поединечно со координаторите за еднакви можности, исто така со претставници од местните заедници, ќе има округли маси со нив. Значи, сите тука поединечно ќе бидат, работено ќе биде со нив за да се достигне на едно поинако ниво од како што е сега состојбата во Тетовскиот регион.